Приемот за пациенти во нашата установа, практично тријажата, се прави преку специјалистичко-консултативните кабинети, каде што соодветно, како што реков и предходно, пациентите се упатуваат дали од страна нивните матични лекари или од друго ниво на здравствена установа, така да, согласно основната диагноза, лекарот специјалист, дали тоа би било интернист, дали е невролог или психијатар, одредува дали пациентот согласно диагнозата и согласно нашата дејност е за во нашата установа. Откако ќе процени, понатаму пополнува дали семејството, дали самиот пациент, ако е во моментот во стабилна здравствена состојба, пополнуваат одредени индекси, најчесто е Бартеловиот индекс, и согласно тоа се проценува нели пациентот дали е за во нашата установа повторно. И ако е, се става тогаш на нашата листа на чекање. Обично пациентите кои што доаѓаат кај нас, зборувам и за гериатриските пациенти, и за палиативните, треба да имаат одредена акутна состојба. Многу често не мешаат со домовите за стари лица. Морам да потенцирам дека ние не сме дом за стари лица, туку сме установа за продолжено болничко лекување. Имено во делот на психијатриските диагнози најчесто третираме на пациенти кои што се со деменцији, васкуларна деменција најчесто, кои што се во терминален стадиум на болеста, и на истите им треба потребно згрижување.